Максимов. Лесно загубена топка, сега Радевски, го има Малески, некако погледнувајќи кого да проигра, загуби контролата на топката, Малески чекаше полуволеј, сепак доаѓа до топката до него, не е во офсајд. За сега иницијално Струга победува со 1:0 по оваа мешаница со четвртиот гол во 14-та минута на Малески. Ќе провериме. Не му успеа полуволеот, тие полуножички. Центар шут на Воша. Топката кон Шабани, таа од блокот не е во офсајд. Не доаѓа таа топка до Шабани, меѓутоа Диако му ја одзема на Стојковски. Бојко. Повторно за Шабани. Тргнува Воша, случајно топката до Малески, нема офсајд затоа што тоа беше автоасистенција, но пак на вистинското место, некој ќе каже случајно, но голгетерите имаат чувство, тука се следат како ќе се движи топката, имаат чувство да тргнат на вистинско време и ова е ненамерна асистенција на еден од фудбалерите на Голема шанса и практично подарок од фудбалерите на Брегалница. На изглед три случајни позиции за стрелците на екипата на Струга, туку што влезе во игра кога дотрча од средината на теренот за Агамах да го постигне својот. Стојанов ја заборави топката, му ја остави на Бојку, овој за Акил Лосоту. Повторно Бојку, Шабани е лево. Акцијата продолжува за Диако, овој сега за Шабани, кој е во чиста позиција. Шабани влегува во шеснаесетникот, пласира, погодува. 4:0 за Шабани, втор гол во петтиот натпревар. Се распадна Брегалница. Ако трите гола претходни беа од случајни ситуации, ова беа од најубавата акција. По додавањето на Диако, акцијата што почна од сопствената половина од Бојко ја заврши Шабани.